градоначалник, неколку пати беше во Скопје, каде што се дискутираше, каде може на младите да им се овозможи локации за изградба на куќи преку овој проект. Значи, за сите подетални информации има и канцеларија од Министерството за финансии, каде што ќе може да се информирате за овој проект, едноставно да ја искористите поволноста која што се случува еднаш во Република Македонија, а се нема случано ни во Европа.